Легендите на југословенскиот фудбал заиграа во штип во чест на фудбалската легенда Драгослав Шекуларац. Надпреворот се одигра под дожд, но тоа не ја спречи штипската публика да дојде и да му оддаде почит како на Шекуларац, така и на ветераните на Брегалница и Црвена звезда. За спортската величина на Шекуларац проговорија и неговите клубски колеги. Па знаете шта, тешко е поред. Знаете што, тешко е да се спореди времето. Мислам дека Шекуларац е неповторлива фигура во времето во кое играше и го остави таквиот впечаток на фудбалска икона. Не би можел да го споредам со денешниот фудбал во ниеден елемент. Тоа се сосема два фудбали, два вкусови, така што тоа време оставаше повеќе простор за создавање на такви звезди. Иако сум свесен дека и денес има такви играчи. То уопште упореđivati, свестан сам да и данас има великих играча. Но звездите од рангот на Шекуларац не бе единствениот елемент кој ја направи Црвена звезда светски шампион. Имаше безброј звезди, многу јаки индивидуалци во името на Дарко Панчев, Дејан Савичевиќ, Роберт Просенечки, да не ги заборам Драјан Стојковиќ Пекси, па Миле Белодедиш, Најдовски, па плејада врвни фудбалери, колегијалност и колегијалниот дух беше она што ја красеше Црвена звезда во тој момент и сигурно дека тој позитивен дух вроди со плод наредната година кога Црвена звезда заслужено се најде на тронот на Европа и на светот. Шекуларац пак носталгично се потсети на победата на Југославија над Уругвај од светското првенство 1962. Тој утакмици добио сам. На тој надпревар добив оцена 11 и влегов во тимот на светот. Мислам дека најголема чест за еден фудбалер на едно светско првенство е да влезе во тимот на светот. У тиму света. Ревијалниот надпревар кој заврши со 5:5, уште еднаш на овој дождлив ден ги потсети штипјани на светската слава, која големиот Шекуларац му ја донесе на градот, кој дури во моментите кога беше во дрим тимот на светот, себе си се представуваше како детето кое првите чекори ги направи токму во коритото на реката Отиња.